другарчиња, дојдовме во третото полувреме од Звезди и приказни, каде понекогаш раскажуваме приказни, понекогаш пееме или играме песнички, а понекогаш само се подсетуваме на случки, смешни или реални случки од детството на познатите. Со нас денеска е идолот Виктор Апостоловски, момчето кое пред прилика 3 години стана идол на цела нација и сите го бодревме, сите навивавме, сите грабавме дел од него, ама за среќа остана цел. Чита. Мало, мало, да. Како си ми Виктор? Поминаа 3 години? Па мислам дека 3 поминалора, 3 или 2. Две, мене некако толку многу ми се чини дека поминуваат брзо, затоа што уште и бекнува на Лора, и Лора беше дел од она, и Мила беше дел од она женска маса која беа на вистина со сите прсти за Виктор. Како ги броиш годините, месеците после она сладка популярност, непланирана популярност, која на вистина ти отвори многу врати? Види, беше многу напорно на почеток заради тоа што стварно беше непланирано. Мислам, однака излегов на аудиција и не мислев дека и прва да ќе поминам, а стигнав до крајот. Така да се отворија многу врати, многу можности. Повеќето од нив беа поке како мамка, да речам, отколку што беа вистински, ама фала Богу издржав, го пребродив тој период. Поработив малку сакав да се одморам од сетото, па се одморам. Да ги слегнеш печатоците, да? Заради тоа што сите ме знаа како дедето од идолот Битола и се сакам малку да завршам таа страница и да отворам нова. Работам веќе на мојот албум. Така да некаде есенва би требало да излезе, не знам точно кога. Ми се случија неколку инциденти што ми ја прекина работата, па морав одново да почнам. Ама за тоа во друга прилика. Ние сме тука со овие лубави дадички. Имаш и малечки, имаш и поголемки дадички кои играат посебно со женски реквизити, но ова е дел од секое од детство. Значи, дали се сликовниците, дали се коцките, дали е нешто друго. Што беше најбитниот дел од твоето детство? Беше што ти не можеше во твоето детство? Имав многу играчки како дете. За разлика од ситуацијата сега, тоа беше многу подобра кај нас дома. Имав милион играчки, арно, ама најмногу го сакав саксофонот, што го имав, и плаштот. Имав наметка од Супермен, црвен плаш, кој имаше со шиено бавани и со него одев сега, значи буквално од гости, дома, не го вадев од мене. И еден период мораше моите да ми го скријат, за да го заборам, за да не го барам, иначе не може да го извадат од мене буквално. Го чуваш ли ден денеска се? Да, го чувам дома. Кога ќе дојдеме во Битола, ќе ми го покажеш. Таму ќе се снимиме во автентичен амбиент. Да, мислам дека татко ми го користи сега во неговата работа како помошно средство. Да. Не знам дали е цел се уште, меѓутоа да, тука. Мила, имаш ли ти нешто да го прашаш овој пат од Виктор? Нешто што би сакала да му... Знам дека ти многу навиваше за... Тоа е Баташа, не е Чичи. Бато си се, уште си за нас, ке бидеш секогаш Бато Виктор. Знам дека ти многу навиваше за Виктор и беше еден од твоите омилени, топ 2, така нели, на идола. Што би сакала ти да му поставиш прашање сега, бидејќи ја имаш таа прилика? Сега сме малку збркани, збунети, едве чекаме да видиме што ќе ни раскаже. Ќе ни раскажеш ли случка или ќе ни раскажеш приказка од детството? Би ни раскажал случка, не знам, има многу случки, а мајде сега една ми дојде така. Ние слушаме. Мислам дека е интересно да се слушни. Ќе изборувам за мојот прв настав. Тој се случи во Нижо музичко во Битол. Второ отделение и тоа беше нашиот прв концерт од класата Клавир, каде што аз наставував со една композиција и бе прв. И тоа беше, мислам, тоа е едно искуство што ќе помнам цел живот, заради тоа што тука
тука почна цела работа и тука првпат осети трема во животот. И од тогаш натаму знам како да ја контролирам трема. Како што реков, бев прв, концертот го отвори професорката и беше кажа неколку збора и ме најави мене. И прво ме чекае на 15 минути за да станам од столчето заради тоа што ми беше странно. Сепак бев дете, не знаех што ме очекува таму. Моите ми имаа дотерано панталончина, елече, кошула, беше интересно. За пример? Да, залижан во фризура. Битолско дете, па како и на? Да, и излегов јас, излегов. Се поклонив и седнав на планка. И тука беше во прв момент на трема. Почна да ми се мати и го гледав клавирот и гледав уште два клавири од страна вака. И сега знам како треба да почнам композицијата, на кој клавир да свирнам, не ми беше јасно. Буквално не знам, шетав со рацете на 5 минути 10. Не гледа, луѓето се подсмевува. Гудрив првиот акорд и го промашив. И тоа беше, значи, таква тишина не ја му сетам никога. Го промаше в првиот акорд и седам лаком. И се свртив на като лика, не му набрех. Преците там. И тука беше, значи, луѓето се падна аж е дете од второ делени и се свртив. И отко се изнасмеја сите. Тоа е најбитолскиот манија. По-битолски не може да биде, мила, да знаеш, ке те носиме во битола да видиш дека тоа е главна работа во битола. Да, и се изнасмеја сите и се насмејат јас нормално. И ми помина малку тремата. Тука веќе се смирија клавирите, се заставија во еден. И почнав да свирам и ја свирив по позицијата. И го добив најголемиот аплоз од сите. После тоа идеја ми честита, се смее. Кој знае колку време се навраќале на тој поедитер и кој знае колку време се... Ден денес го зборат во нија музичко, особено после ова со идолот.